Осогово конечно дочека противник за надигрување и ги покажа своите вистински вредности. Во интересен дуел со отворена игра и многу убави шанси и акции за голови жолтосините Во интересен дуел со отворена игра и многу убави акции и шанси за голови, жолтосините ја надигра и победија екипата на Китго со високи 4:1 полувреме 2:1. Слично како есеноска во Пешчев, кога Осогово победи со 2:1, само што тогаш двете екипи играа со значително изменети состави. На вчерашната средба резултатот го откри Натков, кој во 19-та минута прими топка во зоната на шут, биеше прецизно и со вистински еврогол го совлада гостинскиот голман Јамаковски. Но воството не ги збуни пешчевци кои само 5 минути подоцна го изедначија резултатот по мощниот добро изведениот корнер и прецизниот удар со глава на Синев. Осогово повторно дојде во водство во 30-та минута преку пеналот досуден над Мојсовски кој го изведе Натков. Јакимовски прво го одбрани неговиот удар, но одбиената топка повторно дојде до него за да ја смести под пречката. Надпреварот беше решен во 66-та минута кога Коцевски силно биеше од десната страна, топката удри во еден фудбалер на Китго, го изненади Јамаковски и заврши во неговата мрежа. Конечните 4:1 се дела на Тодоров, кој на 3 минути пред крајот искористи грешка над брамбените играчи на гостите и им ја запечати судбината. Во 22-то коло Каменица Саса ја победи Слога од Виница со 5:3. Работник беше подобар од Напредок Здравје со 2:0, Тиверија неочекувано загуби од Малеж со 1:4. Брегалница Голак го победи Василево со 3:1, Овче поле го победи Рудар со 3:1. Слободни беа екипите на Беласица и Плачковица. На табелата прва е Беласица со 55 бодови пред Плачковица со 48, исто колку што сега има и Осогово на третата позиција. На четвртото место е Каменица Саса со 43 бода пред Овче поле со 40, Китго Пешчев со 35, Брегалница Голак со 24, Малеж 22, Работник 21, колку што има и Василево, Напредок Здравје исто така има 21 бод, Тиверија 20, Рудар 17, а на последното место е Слога од Виница со 14 бода.